Срам е македонски полицаец да учествува во било какво поткупување, а во иднина ќе следат постапки за истите, посочи министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Вели дека тие како Министерство за внатрешни работи ќе покажат дека криминалот и насилството во Македонија се неисплатливи. Како што додава тој, само со дејствија на Министерството за внатрешни работи во координација со јавното обвинителство ќе се врати надежта кај граѓаните. Порака до нечесните. Срам е за македонски полицаец да учествува во рамки на било какво поткопување на процесите кои што треба да не доведат на крајот до правда и правичност. И ќе следат во иднина постапки за истите. Прашањето е што правеа тие пред нас. Што правеа тие пред нас? Што работеа тие пред нас? Работеа во интерес на македонските граѓани или работеа во туѓи интереси? Како ние покажавме дека за неколку месеци можеме да сработиме акција со која што ќе разрешиме седум убиства, што они не ги разрешиле седум, осум и повеќе години? Дел од нив. Дел од нив не ги разрешиле година, две, три. Што правеа? Кога имате искрена желба и кога работите посветено и чесно, професионално, на крајот не може да нема резултат. И тоа го гледаат македонските граѓани. А ќе гледаат многу работи и во иднина. Бројките говорат. Што открија они претходно? Ќе следат многу интересни факти и постапки и во иднина. Ова е само почеток. Ќе покажеме дека криминалот и насилството се неисплатливи во Македонија. Како финансискиот, така и уличниот и насилниот криминал. Министерството за внатрешни работи покажува реални резултати. Јавното обвинителство еве се охрабрува да спроведе постапки. Останува на судот дали ќе ја врати довербата на граѓаните во рамки на едни процесни постапки правични, праведни, законити, се со цел за да си ја нормализираме државата. Особена благодарност министерот истакна до сите граѓани кои што имаат трпение за целото тоа што тие го работат од аспект на враќањето на надежта. Огромна благодарност до сите македонски граѓани кои што имаат трпение за сето ова кое што го работиме, од аспект на враќање на надеж, цениме дека ваквите дејствија на Министерството за внатрешни работи, особено во координација и организација со јавното обвинителство, како основното, така и обвинителството за организиран криминал, за борба против организиран криминал и корупција, итекако ја враќаат надежта во Македонија дека можеме да си ја нормализираме оваа наша убава држава. Она што додатно го истакна министерот Тошковски е тоа дека само со правда и вистина може да се нормализира државата, бидејќи како што вели, граѓаните тоа го заслужуваат и тоа време наскоро доаѓа.